горда сум на мојот тим, постојано беа со мене, ме бодреа, ме критикуваа, ме советуваа. Горда сум и на учесниците во изборната трка. Мислам дека сите знаеме дека изборниот процес е најстраствениот процес, политички процес, но сепак во дебатата, во изјавите, мислам дека не го пречекоривме лимитот на пристојноста, критериумот на пристојноста. Горда сум исто така посебно на коалиционите партнери на ВМРО-ДПМНЕ, зашто каде и да бев јас, тамо беа и тие со поддршка. Знам дека исто така беа и на терен, знам дека ми веруваа и се создаде една невидена синергија. Посебно сум горда на жените во Македонија, без оглед на било каква припадност. Мислам дека е време за идентификација на жена со жена, без оглед на која обштествена категорија, идеологија, партија, политичка опција припаѓа. Жените беа мојата инспирација. Мислам дека и јас нивна. Многу се радувам што деновиве среќавам и жени од други политички партии кои ми велат дека доаѓа нашето време. Нема да се однесуваме ние како мажите низ историјата, нема да градиме матриархат, ама ќе покажеме и ќе докажеме дека без оглед каде да сме, имаме во себе знаење, ум, енергија, креација и дека е редно ова општество да го искористи сето тоа. Да се вратам на граѓаните, на гласачите. Мене ми е јасно дека овој резултат е неверојатно инспиративен за мене. Немам зборови со кои можам да ја изразам благодарноста. На пати дури се срамам, зар е можно толку многу луѓе вака да реагираат. Не мислам дека сум посебна во многу работи, само знам дека она што ќе го ветам, ќе го остварам и тоа на мој начин. Во тоа ве уверувам. Од првиот ден. Ова е крајот на првиот круг, доаѓа вториот круг. Јас ќе се однесувам и во вториот круг, кој кон оној со кој што ќе треба да се надпреварувам, со должна почит. Се разбира, очекувам таков однос. Не мислам дека треба да фрлиме сенка на ова што се случуваше денеска. Треба да ги инспирираме граѓаните, да ги увериме дека вреди да се учествува на избори, вреди да се чуе дека сум горда, особено на граѓаните, а без граѓани нема Македонија.